Добро вечер и добро дојдовте во уште едно најново издание на информативната емисија на регионалната К1 телевизија. Оваа вечер мој ваш гостин е господинот Славче Трпевски, директор на Агенцијата за катастар. Добро ни дојдовте. Добро ве најдов. Ке разговараме за се она што е поврзано со агенцијата, меѓутоа ќе започнеме со она што е најново. Во текот на оваа недела испанавте на пресконференција и кажавте дека агенцијата за катастар ќе побара од владата пролонгирање на рокот за доставување на елаборати за легализација на девоградбите. Да, токму така. Имајќи во предвид дека рокот за легализација за поднесување на барање, имајќи во предвид дека доставувањето на геодетските елаборати за легализација на бесправно изградените објекти беше до 31.12. минатата година, а по барање на комората на власти на геодети, како и по барање на двете големи телекомуникацијски оператори, како ВИП, така и Македонскиот Телеком, веќе се насетуваше дека геодетските компании не можат да стигнат во законски утврдениот рок да ги изработат сите геодетски елаборати кои што ќе бидат побарани послана легализација од страна на граѓаните, од страна на компаниите кои што поднеле барање за легализација до општините. Имајте ова состојба и ние како катастар минатата година цела година инсистиравме да граѓаните што побрзо да ги достават геодетски барањето до геодетските компании за да има доволно време исти да се направат. Ние во соработка со геодетската комора еве после завршувањето на 31.12. упативме барање до сите геодетски фирми, ги има 142 на број и веќе добивме податоци од сите, од кои што податоци можеме да ја констатираме следната состојба. Се вкупно од 2011 година па до 2016 година геодетските компании изготвиле, односно примиле барања за изготвување на 240.000 елаборати. Од тие 240.000 елаборати, 225.000 веќе се изготвени и странките ги примили и доставени се до општините. 5.000 елаборати, иако успеале геодетските фирми да ги изработат заклучно до 31.12.2016 година, странките за жал не ги подигнали, значи се уште не се доставили до општините и остануваат уште 10.000 елаборати кои што граѓаните ги доставили до геодетските фирми, но истите поради краткиот временски рок не успеа да ги изработат заклучно со 31.12. Имајте ја преди оваа состојба со цел граѓаните да си го остварат своето право на легализација на бесправно изградени објекти, ние веќе во текот на оваа недела ќе информираме, веќе работиме на самата информација, ќе информираме владата Република Македонија и се разбира во координација со Министерството за транспорт и врски, со општините ќе се определи некој оптимален рок до кога треба да се достават овие геодетски елаборати до општините за да можат општините и да ги изготват решенијата за легализација и понатака граѓаните си го остварат своето право на легализација на бесправно изграден објект. Иначе за ваша информација, заклучно со вчерашниот ден во катастрот беа запишени нешто над 170.000 легализирани објекти, така да веќе се доближуваме до некои бројки кои што укажуваат на тоа дека остануваат можеби уште 50 до 100.000 за легализација. 360.000 беа вкупно поднесени барања во првичен рок, а геодетските фирми веќе имаат изработено 240.000, така да сигурно дека има барања што се дупли, сигурно има барања каде што со еден геодетски елаборат се опфатени повеќе објекти, така да во една заедничка анализа понатаму ќе се види точно дали сите граѓани и сите компании поднеле доставиле барања за геодетски елаборат или се уште има некоја помала бројка и во зависност од тоа сигурно ќе зависи и рокот до кога ќе биде продолжен. Имајќи во предвид дека самите геодети велат дека многу елаборати кај нив стоат неподигнати, еве добра можност да апелираме сите оние кои што се во ваква ситуација да го сторат тоа и да ги однесат до локалните самоуправи или до општините онаму каде што всушност и треба да се реализира целиот тој процес на легализација на во изградените објекти. Да, токму така, како што кажав, севкупна бројка имаме околу 5.000 елаборати, тоа не е мала бројка. 5.000 елаборати за кои што се веќе изготвени, но се уште не се подигнати од страна на странките што ги нарачале тие геодетски елаборати. Убаво кажавте и јас упатувам апел до сите граѓани кои што ги нарачале геодетските елаборати, сите се изготвени да се обратат до геодетската компанија и да си го подигнат геодетскиот елаборат за да можат понатака да го достават и до општината, за општината да може да го легализира бесправно изградениот објект. Господине Трпевски, јануари е месец кога предежно се сумираат резултатите од предходната година, што се е сработено, колку е сработено до она што е планираното. Каква година беше 2016-та за Агенцијата за катастар и недвижности? Па, од 2016 година ја оценувам како многу успешна година за Агенцијата за катастар и недвижности. Пред се затоа што примивме рекорден број на
на предмети, значи за прв пат во историјата на, на катастарот, примивме 1,2 милиони предмети за обработка, што стварно представува огромна бројка на предмети. Само за споредба, во 2006 година, од кога катастарот располага со податоци благодарение на проектот со Светска банка, тогаш се воспоставени тие регистри, катастарот примил 300.000 предмети, а сега имаме 1,2 милиони предмети. Само тоа кажува каков раст се работи во работата на катастарот. Гледано по типови на предмети, имотните листови се најзастапени, со преку пола милион од предметите се работи за имотни листови. Имаме околу 139.000 предмети кои што се однесуваат за купување на податоци од геодетските фирми. Имаме околу 100.000 предмети каде што се однесуваат за трансакции, за купопродажби од еден човек на друг, или договори за поклон, или наследни решенија. Исто така имаме околу 50.000 предмети кои што се однесуваат пред се запишување на станови, на куќи, на деловни простории. Имаме околу 1700 предмети кои што однесуваат за предбележување на идни градби, значи на ново градби, на нови згради. Имаме 110 предмети за запишување на инфраструктурни објекти, имаме запишано минатата година околу преку 400 километри инфраструктури, имаме предбележено околу 380 километри инфраструктури. Се на се една многу успешна година. Можам да кажем и како работеле ви од одделенијата што вие како телевизија ги покривате. Например, од одделенијето за катастар на недвижности во Велес, оваа година севкупно примило 35.839 предмети, споредбено со минатата година примило 34.327 предмети, значи имаме покачување на бројот на предметите, посебно во однос на самите трансакции кои што се случиле, значи кај купопродажбите. Минатата година имало 2646 купопродажби, оваа година веќе имаме раст на 3541 купопродажба, што упатува на раст на пазарот на недвижности во Велес и Велешко. Еве во Кавадарци, например, минатата година биле, оваа година биле примени 23505 предмети во одделението, споредба со минатата година кога биле примени 25885, значи минатата година во Кавадарци имало поголем број на предмети, но во однос на самите трансакции, во однос на купопродажбите кои што се склучиле, минатата година имало 2105 трансакции од надлежност на одделението Кавадарци, а оваа година веќе имаме 3156, значи за веќе преку 500-600 трансакции повеќе во споредба со минатата година. Одделението за катастар на недвижности во Неготино минатата година примило вкупно 13275 предмети, оваа година 11808 предмети во однос на трансакциите со недвижности. Минатата година имало 1109 трансакции, а оваа година 1782, што од овие бројки може да се види дека секаде во Република Македонија се зголемува бројот на трансакциите и затоа имаме она вкупна бројка на ниво на држава од 1,2 милиони предмети или 100.000 трансакции на ниво на држава во делот на купопродажбите. Кога станува збор за катастарот, слободно можеме да кажеме дека тоа е институција која што во многу ги применува новините на ИТ технологијата. Воведовте новина во делот на професионалните корисници, односно за дополнување на барањата, доколку има некоја грешка и тоа по електронски пат. Да, во 2014 година катастарот го воведе електронскиот шалтер, кој што е задолжителен за сите професионални корисници. Успеавме до сега да поминеме преку 23 закони кои што се однесуваат на работата на професионалните корисници, за да и они задолжително да мора да го користат. Веќе 60% од предметите катастарот што ги прима по електронски пат. Затоа веќе гужвите пред катастрите, пред шалтерите на катастрите се минимални или веќе ги нема. Работењето на електронски начин отвара и нови димензии на работа на катастарот и нормално создава и некои нови проблеми кои што мораме да ги решаваме. Во хартиеното работење секоја странката има можност хартиено да го дополни предметот со некој документ што го заборавил, со некој документ што не е доставен или некоја техничка грешка во самиот документ, но во електронското работење до сега тоа не беше можно. Ние некаде конкретно на годината ја овозможивме оваа апликација и промовиравме, и сега е веќе можно, и тоа се веќе масовно се практикува на сите катастри во Република Македонија, да кога референтот што го работи предметот ќе констатира дека има определена грешка во самото барање или недостасува некој документ или се работи за техничка грешка
прошка на геодетски елаборат, тогаш ни самата апликација по електронски пат до подносителот на барањето, било да е тоа нотар, било да е тоа општина, било да е тоа геодетска фирма, извршител, управа, суд, обвинител и така натаму, да го врати предметот назад и да му каже на кој работи фалат, односно кој работи треба да се дополнат, за да може предметот да се реши позитивно. Согласно преговорниците за работа, им се дава рок во рок од 24 часа, значи подносителот на барањето мора да го дополни предметот, доколку истечат тие 24 часа, тогаш барањето ќе биде одбиено. Досегашната пракса укажува дека тоа добро се користи, сите си го почитуваат рокот, имајќи предвид дека во тие 24 часа не спаѓаат саботи, недели и било да се државни или верски празници, што е една убава новина и позитивно прифатена од сите професионални корисници. Како што напоменав, електронското работење ни отвора нови димензии во работата и во не секако ние и како катастар сме први во државата кој што го применуваме ова и сите вакви работи кога излекуваат, кога ќе се појават, гледаме како да ги абсорбираме и како да ја најдеме начин по електронски пат и понатака да ги решаваме. Биде ли катастарот можеби првата институција која што комплетно ќе работи по електронски пат? Пред неколку години бевте институцијата за која што граѓаните најмногу имаа поплаки дека недолго се задржуваат пред шалтерите, ама сега сликата веќе се менува. Да, значи катастарот настојува да ги дигитализира сите свои производи и масовно работи на оваа работа и веќе како што споменав 60% од предметите ги примаме исклучиво по електронски пат. Значи професионалните корисници, кога оди човек во општина, веќе не доаѓа во катастарот, туку општината по електронски пат ги доставува предметите до катастарот. Коди кај нотар, ноторот го тоа го прави, кај извршителот, геодетска фирма, геодетот. Сега ни останаа уште судовите и јавните обвинителства да ги опфатиме. Напомнав, од 30 закони, 23 се донесени, 7, тоа се овие закони за судови, за обвинителства, за партнична, за вонпартнична постапка, тоа се сите закони каде што беше потребно двотретинско мнозинство да се донесат и ја верувам дека новата влада, новиот парламент ќе смогне сили да ги донесе за комплетно законската регулатива да биде воедначена, да и судовите и обвинителствата и правобранителствата сите да работат по електронски пат со катастарот. На тој начин катастарот комплетно сите професионални корисници ќе ги поврзе и на тој начин граѓаните ќе нема потреба директно да доаѓаат во катастарот, туку услугата ја добиваат од местото каде што е побарале. Значи ако има правосилна пресуда, судот ќе се грижи таа пресуда не да желба на странката дали ќе ја достави во катастар или не, туку директно веднаш после нејзината правосилност директно ја достави до катастарот. Доколку јавниот обвинител има некои времени мерки кои што треба да ги донесе, не тоа да ги дава на странката и не знам што па дали ќе се донесе или не, туку исто така по електронски пат директно може да ги достави во катастарот. Со воспоставувањето на целата оваа регулатива, полека катастарот ќе достигне и до она што е посакуваното, она што е желбата да катастарот биде институција која што ќе работи без карти, односно ќе работи по електронски пат. Кога сме веќе кај електронското работење, катастарот воведе електронска продавница за издавање на податоци, колку граѓаните ја користат и колку граѓаните ги користат услугите на веб страната која што вие имате. Агенцијата за катастар и недвижности токму така минатата година го воспостави one-stop shop порталот или на македонски кажено електронската продавница. На почетокот и ние бевме скептички колку ќе се користи, како ќе се користи, дали ќе се користи, сепак се работи за новина, се работи за електронска продавница и така натаму. Но податоците од минатата година, од едногодишното работење и текако ни покажува дека имаме прекрасни резултати. Например, минатата година сме имали вкупно 18628 трансакции преку електронската продавница, значи 18688 нарачки на вкупно 230.000 производи од катастарот, што се работи стварно за огромна бројка. 18.000 граѓани не дошле во катастарот, туку по електронски пат се ги побарале платоците. Убавината на услугата во тоа што побарањето по електронски пат значи дека граѓанот може услугата да добие по електронски пат, пример имотниот лист да го добие во електронска форма, дури по намалена цена од 150 денари, но може да добие во хартиена форма. Значи на домашна адреса може да катастарот по пошта ќе испрати. Во самата апликација имаме регистрирано околу 300 компании, значи правни лица, и преку 2880 граѓани кои што се регистрирани и кои што услугите од катастарот ги обавуваат по електронски пат. Нашата веб страна, морам да подсетам за граѓаните, е многу користена и многу посетена. Например, имам тука податоци од Google Analytics, тоа е нели светска апликација која што кажува секоја веб страна колку е посетена. Пример, за минатата година веб страната на Агенцијата за катастар на недвижности била посетена
5.199.115 пати. Многу протали, не го посакале, да, не посакале значи, ова бројка. Тоа е стварно фантастична бројка на, на посети, и, а тоа сигурно како ќе расте продажбата преку електронската продавница, така уште повеќе ќе се зголемува. Имаме и други услови што ги имаме на самиот веб портал. Тоа е можноста за секој граѓанин поднесеното барање, дали тоа ќе биде преку професионалниот корисник, преку нотарот, извршителот или го донесол на, на шалтер доколку се работи за стара документација, зашто единствено на шалтер во моментот примаме само стара документација, стари пресуди, стари договори кои што не биле спроведени, граѓаните ги имаат, па ги носат кај нас, друго се мора да оди по електронски пат. Сега со оваа можност која што подобно направено, би сакал да ги потсетам граѓаните на самата потврда за прием, има пасворд, има лозинка, преку нашата веб страна може да го следи статусот на преметот и да види како е решен, дали е позитивно или негативно. Така да наследуваме сите работи да ги дигитализираме, така ќе продолжиме и понатака, и развојниот план на агенцијата за катастар недвижности се движи во таа насока, тоа е дигитализација на катастарот во сите негови сегменти. Кога зборуваме за услуги, да напоменеме кои услуги нуди инфоцентарот на агенцијата за катастар за недвижности. Да, кога збориме сега веќе за дека шалтерите исчезнуваат, сега кога граѓаните некаде мора да се информираат. Автоматски луѓето од пред шалтерите сега веќе за сите прашања, за сите информации ги насочуваме на нашиот хелп центар кој што го формиравме пред три години, и веќе од година во година се повеќе се користи. Така на бесплатната линија 0880 800 може секој граѓанин да се јави и да се заинтересира за разноразни работи и проблеми што ги има во катастарот. Вкупно минатата година биле примени 26.956 повици на таа инфолинија, од кои 13.643 повици веднаш самите оператори им помогнале на странките, им го дале одговорот веднаш при самото евување, бидејќи имаме од другата страна и стручни лица кои што имаат определени познавања од цевкупното работење на катастарот, но кога се работи веќе за посложени предмети, кога се работи за конкретни побитни работи, тогаш веќе процедурата на самата апликација е да се отвори предмет и да се следи понатака неговото работење, односно неговото решавање согласно утврдените рокови, кои што се 24 часа, 48 часа, или пак ако е некој послужен предмет, може да оди до 72 часа. Така, минатата година биле отворени 13.313 барања, од кои што самиот Help Desk успеал да одговори, односно да реши на 1860. Дадени се информации по обезбедувањето на информациите од страна на вработените, значи од позадината, од кога се обезбедени. На 7.074 граѓани е одговорено, односно дадени им се потребните информации. Исто така, поднесени се и 2422 пријави за исправки на разни технички грешки во катастарот, значи кога странката ќе побара, кога ќе се установи дека има некоја техничка грешка од катастарот, тогаш самиот службеник може да отвори службен наот, односно да отвори предмет кој што понатака треба да се реши. Наместо граѓаните да доаѓаат на шалтер да поднесуваат пријави за исправки на некои грешки што има во катастарот, може тоа да го направи по електронски пат. И новината која што оваа година ја направивме некаде од месец во мај, од јуни почна да функционира, веќе имаме во самиот систем закажени 1957 состаноци. Ние возможивме да граѓанинот да побара состанок со било кое раководно лице од катастарот, и точно бидејќи за секое раководно лице има определени термини на прием, значи денови и сати, се посочуваат деновите за прием, бира кој ден го сака, и самите оператори од хелп центарот ги закажуваат состаноците на раководителите. На тој начин се води евиденција дали лицата дошле, не дошле, колку се задоволни, но и се прави ред во целата работа. Се на се, значи, скоро 27.000 позиви на телефонската линија 0880-800, возможи на граѓаните да им се дадат и онлайн услуги, она што е веќе пракса кај големите банки, кај големите компании, тоа е веќе пракса и во катастар. Господине Трпевски, кога станува збор за работата на катастарот, едно од последните новини е и тоа што вие цело време ги следите движењето на цените на недвижностите и во секој момент знаете каде недвижностите се најефтини, каде се најскапи. Да направиме една паралела каква е состојбата во нашиот регион, во Вардарскиот регион. Да, токму како што кажавте, ние во 2015 година го споставивме регистерот на цени и закупнини, и на нашата веб страна секој граѓанин може да пристапи и да ги види сите трансакции што се случени од 2015 па заклучно до вчера.
во самиот систем има преку 23.000 транзакции и од таму може да се да за секое подрачје од Република Македонија да се види по која цена е продаден некој имот или по која цена евентуално е под закуп изладен. Како што кажавте, пред недела и пол ние излеговме со на пресконференција со извештајот со цените, со движењето на цените од третиот квартал од минатата година. Очекуваме веќе за две недели да ја завршиме и минатата година, да ја затвориме комплетно. Сега веќе забрзано работиме, бидејќи во август месец формиравме и се преструктуравме, формиравме сектор за масовна проценка, кој што е веќе и екипиран и веќе ги презема сите неопходни чекори кои што ќе овозможат како што завршува кварталот, така да ги издаваме и платоците. Во однос на регионот, интересно да се напомене дека за разлика од 2015-та веќе се зголемуваат бројот на трансакциите, значи цените на трансакциите, односно за да направите просечни цени на недвижности мора да имате определен број на трансакции, доколку бројот на трансакции е помал, тогаш и не е добро да се прават некои просеци бидејќи бидат можеби неточни. Така на пример за Велес, ако го споредиме вториот квартал од 2015-та со третиот квартал од 2016-та, пардон, со третиот квартал од оваа година ќе видиме огромни разлики, но тоа се должи пред се на малиот број на трансакции. Така да во вториот квартал просечната цена на станови во Велес била 17.873 денари за споредба со третиот квартал од 2016-та година цената е веќе која што имаме и преку 130 трансакции. Имаме цена од 40.387 денари, значи во третиот квартал цената на стамбена површина во Велес изнесува 4 просечната цена, морам да кажам, ова се работи за просечни цени, на 40.387 денари. Во Кавадарци цените се драстично пониски. Во третиот квартал, во вториот квартал од оваа година цената била 19.613 денари, за во третиот квартал истата порасна на 21.385 денари и имаме цени исто така за Свети Николе. Во вториот квартал цената била 12.305 денари, за во третиот квартал истата се качи на 19.353 денари. Во сите три општини за кои што имаме податоци, другите веќе имаат број на трансакции многу помали од минималните и веќе за нив не смееме согласно методологијата да излегуваме со податоци. Карактеристично е дека почнува поголем број на трансакции да се случуваат кон крајот на годината, што значи дека пазарот на недвижности почнува да се раздвижува, почнува да расте, што е добра вест. И затоа можеби навидум имаме покачување на цени, уствари имаме некое стабилизирање на цени, можеби во некои делови и уште ќе има покачување, бидејќи ние овде збориме за просечни цени. Генерално на ниво на држава имаме околу 2800 станови кои што се уште се водат на инвеститори, значи се уште не се продадени од страна на инвеститорите, и имаме околу 8300 станови кои што се во фаза на градба или на страната на понудата имаме преку 11.000 станови. Тоа е доволна понуда и кога ќе ги споредиме платоците на генерално ниво, на ниво на Република Македонија, имаме веќе намалување, тренд на намалување на цените на становите, пред се во Скопје, во Обштините Центар, во Кисела Вода, во Карпош, просечно за некаде 3.000 денари. И очекуваме со ова темпо на градење, посебно во градот Скопје, да цените и понатака благо паѓаат. Многу најбитна работа во делот на самите недвижности е самата понуда и побарувачка. Доколку понудата на станови е голема, нормално е цените да паѓаат, доколку понудата на станови е помала, тогаш и цените да растат. Кажавте дека имаме околу 11.000 станови кои што во моментот се градат или се изградени. Да. Имаме ли состојба, дали тие може би имаат и свој собственик? Значи, овие што се веќе изградени, а не се продадени, за тие станови немаат собственик, односно се уште се водат на инвеститор, а додека овие 8300 што се градат, имаат потенцијални собственици, знаете, се случуваат преддоговори за купопродажба, но тоа не е сигурно дека на крај сепак ќе се реализира договорот, затоа тие се уште во катастрот се водат на инвеститорот, затоа тие се потенцијални станови за продажба. Имајте во предвид дека се уште се издаваат одобренија, голем број одобренија за градба, се уште масовно се гради. Значи, сепак она цена која што сега моментална просечна цена на станови во Скопје или во поголемите градови, очигледно е дека ќе паѓа и понатака, но тоа е исплатливо и за инвеститорите, бидејќи тие сигурно не би граделе ако тие цени не им одговараат. Кога станува збор за националната инфраструктура на просторните податоци,
каква ни е состојбата и што тоа значи? Кои се очекувањата ваши како катастар? Знаете, Европската Унија некаде во 2007 година има донесено директивата, Inspire директивата за геопросторни податоци. Тоа се буквално една кратка дефиниција за геопросторни податоци, за сите податоци што се околу нас, што не обкружуваат, што можеме да ги гледаме, а кои што треба да ги собереме. Катастарот, например, Република Македонија има 35 сетови на просторни податоци од можни 37, бидејќи немаме океани и немаме мориња. Другите се податоци за океани и за мориња. Така да катастарот, пример, учествува со податоци за катастарски парцели, катастарски згради, нивелман, податоци за висината на, на самата земјина обвивка, значи за ортофото снимки. Тој тип на податоци. Пример, Државниот завод за статистика ни доаѓа со податоци за населението. Управата за заштита и спасување ни доаѓа со податоци за, за шумите, за заштита на, на, на самите растенија, за заштита на езерата. Управата за хидрометеорологија треба да е со сите реки, податоци за сите реки во Република Македонија, податоци за сите води, податоци за сите каналници, сите езера. Сублимат, значи, на сите податоци во Република Македонија во однос на самиот простор што, што ги имаме, треба да се собират тие податоци, да се стандардизираат и да се преточат во, во, во еден систем. Самиот систем, односно Државниот геопортал за просторни податоци во 2015 година го завршивме, истиот е во официјална употреба, она што ни престои е истиот да го наполниме со податоци. За да биде појасно за гледачите, ќе објаснам со еден пример. Значи, доколку се случи пожар, ако го имате овој систем, буквално реакцијата на државните органи е онаа како од филмовите. Тој што управува со, со таа ситуација, во секој момент ќе знае каде е пожарот, колку жители живеат во таа зграда, каде се најблиските хидранти, каде е најблиската, каде е најблиската противпожарна единица, дали во околината на пожарот има болница, дали има бензинска пумпа или некоја хемиска индустрија што може да направи уште поголеми проблеми. Значи, менаџерот со таква кризна ситуација ќе има многу податоци за навремено да, да се интервенира и навремено да се соочиме со кризата. Впрочем, поплавите што беа во поплавите што не се случија минатата година, а се уште овој систем го работиме, се уште е празен, значи имаме податоци само од 4 институции, од можни 16 кои што треба да ги направат, ни каже колку ни е потребен, бидејќи сите податоци кои ќе бидат на едно место, ние ќе имаме информација за секој дел од теренот кај што е случена таа непогода и ќе можеме многу понавремено да информираме, да интервенираме отколку тоа да го согледуваме и така натаму, и така натаму. Националната инфраструктура на просторни податоци за незината имплементација има огромна поддршка од холандскиот катастар. Оваа недела веќе ни доаѓа делегација од холандскиот катастар, каде што ја завршуваме новата стратегија, значи тоа е државна стратегија за понатамошниот развој на националната инфраструктура на, на просторни податоци и веќе во петок истата ќе биде и промовирана. Соработката со нив ни е од огромно значење, бидејќи тие веќе се во многу понапредна фаза од нас, не имајќи нив завршено, значи сите сетови на податоци од можни 37 не им се завршени, но веќе ако ние имаме 4 институции поврзани, тие веќе имаат повеќе од 15 институции поврзани, многу понапред од нас и сите новини ни се добре дојдени. Тоа е систем кој што го бара Европската Унија, тоа е услов за влез во Европската Унија како држава, но тоа сме посветени. Впрочем, самиот Совет на НИД го води подпредседателот на влада, кој што е заложен за економски прашања и кој што е многу високо позициониран, со тоа се кажува само колку е битно на, на државата да го води овој систем, како катастер и како и преостанете други 15 институции, двете комори во Република Македонија. Работиме посветено на тоа и целта ни е некаде до 2018-2019 година да ги обезбедиме сите теренски податоци, тие што се во аналогна форма да се дигитализират, усогласат со Inspire директивата и да се стават во овој систем. Имањето на овој систем е благодат, како за владата, која што потоа ќе се подпира на правилни, точни информации при носење на одлуките, но исто така и за бизнес едницата. Многу од тие податоци понатака ќе може да се искористат за правење за нови производи. Разни мапи, разни карти, туристички, наменски за некои работи и други работи кои што може да им текне на граѓаните, на некој
начин да се отварат нови бизнеси и да се отвараат и нови работни места. Значи, комотно можеме да заклучиме дека ова национална инфраструктура е нешто што е и предизвик за самата агенција за катастар и недвижност во наредните 2-3 години. Да, да, тоа се работи. Ова е предизвик за сите катастри на ниво на Европа. Значи, преку 50 катастри активно работиме на оваа проблематика. Ние сме двигатели, ние сме основа, бидејќи основа на целата работа се катастарските парцели, земјината обвивка, а сето натака е на доградување со сите податоци, така да ова е голем и главен предизвик во 2-3 години. Многу податоци собрани се во вашата база, меѓутоа, еве кажете не нешто повеќе за адресарот на регистри. Што тој содржи и кои се податоци се од интерес на граѓаните? Република Македонија нема адресен регистр, за жал, онаков како што е предвидено со стандардите на Европската унија. До 2014 година немаше стандарди на Европска унија и може би тоа е една од причините зашто се уште ние системот на адреси не е онај стариот југословенски кој што се користел од времето. Европската унија во 2014 година донесе регулатива во која што детално опиша како на ниво на Европска унија треба да се уредат адресните податоци. Веднаш после носењето на таа директива се формира и мешовита работна група која што работеше на согласување на сите параметри од таа регулатива, како да ги преточиме кај нас во законодавство. Исто така голема поддршка во овој дел имавме и од шведскиот катастар преку импулс проектот кој што се уште драе. И веќе работната група со помош и на колегите од шведскиот катастар го изготви новиот закон за адресен регистер, но фатија изборите и очекуваме веќе новата влада да го донесе. Адресниот регистер ќе овозможи да на едно место ги имаме сите адреси од Република Македонија, да секој граѓанин да може преку веб страната на катастарот, односно преку веб страната на адресниот регистер да дојде до било кој податок, до било која адреса, бидејќи адресите се јавни, трансparentни и очекуваме да помогне за многу не само за граѓаните, туку и за многу институции, банки, државни органи. Замислете, добивате адреса повик од брза помош, вие кажува човекот адресата, брза помош не знае каде е адреса, бидејќи никаде ја нема во систем, никаде не може да се локира. Самата адреса е координата, така да кога ќе се направи овој систем, односно кога ќе се обезбеди координата од секоја адреса, од секој влез, од секоја зграда, на тој начин ќе биде многу лесно доаѓањето до било која зграда во Република Македонија. Самиот систем го веќе имплементацијата со самиот систем е замислен да се имплементира на напред 4 пилот општини, а потоа ќе се имплементира на цела држава. Тие 4 пилот општини се Свети Николе, еве една од вашиот регион, исто така Гостивар, бидејќи се работи за тројазична општина, моравме да одопфатиме една тројазична, Зеленикова ни е двојазична и Кисела Вода е една урбана општина, значи ги опфаќаме 4 пилот општини за кои што тендерите се во тек, треба да се изберат изведувачи како за софтверскиот дел, така и за теренските работи. Очекуваме некаде до март месец да завршат и за 4 пилот општини ќе имаме комплетна инфраструктура да геодетските фирми ги посетат сите објекти во овие општини, да ги ескенираат ситуацијата, значи да видат каква е ситуацијата, да ја достават до катастарот, а потоа катастарот согласно регулативата ќе направи нови приним, ќе ги потврди оние адреси кои што се коректни, кои што каде што има адреси, онаму каде што нема ќе бидат воспоставени, бидејќи знаеме дека ретко кое село има адресен систем, обичаено се улици без уличен систем, значи ќе бидат направени нови, онаму каде што имаме адреси кои што не се ускладени согласно НСПР директивата, ќе мора да се усогласат и во согласност со одобрение на општината ќе бидат именувани и новите броеви. Едноставно како за нас во Република Македонија, тука што живееме, да знаеме каде одиме, така повеќе и за странците. Тоа е една убава работа да секоја улица биде означена, значи покрај они технички оддел, последна фаза е да се означат секоја улица, знаете, а поголемиот дел од нас бил во Западна Европа, на секој агол имате правец, знаете која улица каде оди, до каде се простира, така да целта е буквално тоа, директивите тоа го наложуваат. Оваа година го започнуваме, а очекуваме некаде до 2019 година и да го завршиме адресниот регистар, Република Македонија да добие адресен регистар. Напоменавте на што ќе работите нели во наредните години, меѓутоа еве пред самиот крај кои се и вашите идни проекти. Освен тоа што ќе работите нели на адресарот на регистри, но и на комплетирање на националната инфраструктура. Да, националната инфраструктура на просторни податоци е топ приоритет на кој што посветено работиме и ќе продолжиме да работиме. Адресниот регистар е голема работа која што ја започнуваме и
ќе ја продолжиме да работиме и оваа година посебен фокус ќе имаме. Следна друга работа е масовната проценка. Паралелно овие 4 општини кои што се опфатени со адресниот регистар ќе работиме и масовна проценка. Целта е секоја недвижност во Република Македонија да добие своја цена, значи ние сега ги кажуваме просечните цени на становите, просечните цени на закупите со помош на масовната проценка ќе дојдеме до реални цени на секоја недвижност. Тие цени ќе бидат некоја рамка, некоја основа која што понатака може да се користи за разно разни потреби. Почнуваме со овие 4 пилот општини, а ќе продолжиме потоа и на ниво на цела држава. Секој граѓанин ќе знае колку вреди неговата недвижност, а државата ќе знае колку вредат сите недвижности во Република Македонија. Следно на кое што ќе работиме оваа година е 3D катастарот. 3D катастарот е една новина која што 2-3 катастри во Европа ја работат, но ние веќе сме спремни тоа да го правиме, бидејќи основата, дигиталните планови веќе ги имаме, следно е што треба да го дигитализираме, тоа се етажните скици, етажите во самите згради, тоа е 3D катастар, значи покрај просторната димензија, значи ширина и висина, ширина и должина, сега ќе се обезбедува и висина за секоја зграда, тоа ќе помогне како за нас на катастарот, така и за урбанизмот и за други дејности. Имаме и многу други проекти кои што ќе ги работиме оваа година, така да не очекува многу напорна, многу очекува многу плодна година со многу резултати. Јас се надам дека исто како и во изминатиот период, за секоја новина ќе ве имаме тука како гостин во студиото да ја објасниме на граѓаните, затоа што сепак сето она што вие го работите во интерес на граѓаните на Република Македонија. И пред самиот крај, може би дел од гледачите се уште не се толку моќни на интернет да ја најдат вашата веб страна, верувам дека добро ќе биде уште еднаш да го повториме телефонскиот број кој што е на оној инфоцентар. Предпоставувам дека и бесплатен за секоја информација доколку ја има да може да токму така веб страната е www.katastar.gov.mk додека бесплатен телефонски број 0800 80 800 е лесен е телефонскиот број за се што ги интересира може да се обратат да закажат состанок да се информираат за било кој проблем колегите се тука и ги очекуваат. Јас ви благодарам што оваа вечер одвоивте дел од вашето слободно време и бевте наш гостин. Се надевам дека бевме доволно интересни за нашите гледачи, дека понудивме доста информации кои што се од областта на работата на Агенцијата за катастар во Република Македонија. Почитувани гледачи, ви благодарам што и овој пат бевте заедно со нас останете и понатаму на програмата на Регионалната Кајден телевизија. Пријатно.